Денес во просториите на општина Василево потпишавме еден меморандум за соработка меѓу двете општини. Тоест се работи за општина Василево и општина Добре Полје од Република Словенија. Потпишувањето на овој договор е резултат на една подолга телефонска комуникација помеѓу мене како градоначалник на општина Василево и градоначалникот на Добре Полје од Република Словенија. Целта на ова потпишување на овој меморандум е всушност и прва фаза на соработка помеѓу овие две општини или почеток за иницијатива за потпишување на збратимување на двете општини, со кој сметаме дека ќе допринесеме за доброто на двете општини и од Република Македонија и од Република Словенија, бидејќи во овој меморандум е вметнато и во кои области веќе ќе соработуваме. Значи, планирано е со овој меморандум да соработуваме во областа на локалниот економски развој, во заштитата на животната средина, во заштитата на социјалните случаеви, заштитата на децата и така натаму, и од областа на екологијата, и заеднички, бидејќи сме сведоци дека и Словенија е членка на Европската Унија, а ние Македонија како кандидат за членка на Европската Унија, и во наредниот период следуваат многу повици кои ќе зависат од збратимувањето на такви општини и ќе имаме право да аплицираме на такви повици и секако дека нашиот интерес ќе го наоѓаме преку изнаоѓање за аплицирање на проекти во меѓународни организации, во ИПА програмата и така натаму. Danes sem vesel, da je prišlo do podpisa memoranduma o sodelovanju med občinama Vasilevo in Dobrepolje. In to je prvi korak k temu uspešnemu sodelovanju in pričakujemo sodelovanje na več področjih. Seveda, najbolj pomembno je sodelovanje na gospodarskem področju in ker Slovenija je članica Evropske unije, Makedonija je pa pristopna kandidatka, se tudi iz tega naslova dajo napraviti dobri programi in pričakujemo, da bo to sodelovanje zgledno in da bomo res zadovoljni vsi. Добро, од каде идејата токму да потпишете ваков договор за збратимување со општина Василево? V letošnjem letu smo dobili to povabilo o možnosti sodelovanja in na to povabilo smo se z veseljem odzvali, tako najprej preko telefona, mailov, in danes smo konkretno tu v vaši občini, da podpišemo to sodelovanje. Skratka, še enkrat poudarjam, sem vesel in pa želim, da bo res to sodelovanje uspešno.